Во понеделник Министерството за земјоделство ќе распише оглас за давање под закуп на остатокот од земјиштето во Џумајлија. Ова го најави министерот Николовски при вчерашната посета во Кочанско. Го потпишав јавниот оглас со кој што ќе објавиме и остатокот на парцелите во делот на Џумајлија. Секоја една површина на која што со новиот систем на работа во делот на земјишната политика доаѓаме до податок дека е слободна, ќе биде објавена од страна на Министерството. Освен ова, под закуп ќе биде дадено и целокупното обработливо земјиште во државата. Во моментов истото е во постапка на обработка од страна на Министерството. Ова е сложена процедура, зашто досега не постоел никаков систем внатре во институцијата, истакна Николовски. 11.000 хектари се веќе подготвени, исчистени од секакви имотно-правни, сопственички и други односи. 11.000 хектари веќе во месец мај ќе бидат подготвени во владина, ќе бидат во владина процедура да бидат објавени на оглас. Според Николовски, во овој оглас ќе биде опфатено и плодното земјоделско земјиште помеѓу Мустафино и Врсаково, кое беше наменето за изградба на карго аеродром во Штип.